Мора да бидеме докрај чесни дека ние не сме оние нити кои ја предизвикале, можеби не е владата и онаа која што ја предизвикала, меѓутоа мерките и политиките за справување со кризата се носат на централно ниво. А локалната самоуправа до овој момент сѐ што можела да прави, правела. И сега прави, товарот е на нас. И многу беше грешно протолкувано во јавноста дека локалната самоуправа бара пари. Не бара пари, бара помош за граѓаните, не за општините. Затоа што мора да се објасни што е она кое што граѓаните нема да го добијат доколку владата не помогне. Прво, функционираат јавните претпријатија кои што не снабдуваат со вода, да не ги набројувам сите, пречистителни станици, осветлување, водоснабдување, културните институции, пожарната, образовните институции. Сите овие имаат потреба од дополнително финансирање кое што е должност на централната власт. Со пренесување на надлежностите, односно на ингеренциите од централната власт на локалната власт, со онаа делумна децентрализација, владата има обврска да ги подмирува своите практично обврски финансиски, за да може сето тоа да функционира. И таа тоа не го прави. Дотациите кои што треба да се, кои што се всушност обврска на владата за образованието, оваа година сред криза се скратени. Ете, тоа се дискутира на ЗЕЛС.